Што се случи со печатот? Дали има разврска во итната постапка за судски преведувач за потребите на повредениот на кој брзата помош треба да му пружи соодветна законски загарантирана услуга на мајчин? Добро бе, зошто ми пишувате вакви најави? Па се умарам вака бе, човече. Да видиме. О, баби. Се маќа ми. О, да. Прашања студентски да ти. Еве го, иде. Што иде бе? Нема печат, нема, нигде нема. Како бе нема печат бе, Сребре? Нема бе, брат, бев таму тоа студентските прашања, ме гледа чудна таа шофер од болница и да бара печат. Бев кај референтот, ме прати дома, пошто не беше на работа. Жена му искача, не е дома, па си викам и човекот си има работа, не е сам. Абе, Сребре бе. Господине, немаме печат, господине, ве молам да ви помогнам. Ве молам, господине. Чекај, ќе ми помагаш, дај ми нога да станам. Ајде. Полека. Можеш ли? Што? Ајде. О, не, не. О, баби. Слушај, другар, да ти кажам, те гледам си се трудиш, си трудно од преска, ама не иде така, има закон, бе. Ти реков на албански, зашто не поштуваш закон? Абе, сега тоа е, сега ве молам да ви помогнам. Кај ве боли? Ајде, овој пат ќе ти дадем да ме лечиш, ама задни пат, следен пат ќе ти умрам, ќе видиш. Вертебра ме боли, ребра ме боли, глава ме боли, се ме боли. Треба цел гипс да ме ставиш. Остај гипс, бе. Ми текна еден виц, бе. Слушај виц, бе. Си биле поп и оџа. И влегле у хладилница да де. Се извинуваме за ненадејниот крај на скечот. Системот автоматски ги брише нерелевантните видеа. Ако не останувате во Македонија, барем останете со вчерашни.